Мобилизацијата и мотивација башо авутне средношколција Рома. Која горутне берше и едукација машкаро Романе Чаве бари локо будбаро нивело. Одва трендите шајте и керелпем те мотивири наопе со побутер Чаве, пало агор керибе таро фундавно школе те джанко машкарутни едукација валјани да доперло финансиску инекција, реализирими прекал агјар вакерде стипендије. Башо долели паре аква викенд, ко цедрим, си не дикхиба, ки одеа тема саркотор таро програме башо стипендирибе средношколција. Суик еден на ОНВ програме, им зависи идеја, ки одеа тема информиринг јамен јајсела Меметар и Сорос фондација. Денешната наша посета во општината Шуторизари, во населбата Шуторизари е поради презентацијата на тековниот конкурс кој што е отворен и е, трае се до 15 јуни, значи се до наредната недела. Денес сме во просторите на невладината организација Цедрим, на која што воедно и се заблагодаруваме за тоа што ни овозможија и обезбедија потенцијална група која што би аплицирала на нашиот тековен конкурс. Сакам да напоменам дека конкурсот е отворен за сите оние кои што завршуваат основно образование, односно осмо одделение, а планираат да се запишат на во средно медицинско училиште. Па дури и оние кои што во моментот се запишани на медицинските училишта и оние кои што веќе студираат медицина. Нашата програма се состои е малку поразлична од онаа која што Министерството за образование и наука ја спроведува. Се разликува по тоа што освен финансиската поддршка, програмата нуди и менторска поддршка, компонента за промовирање, која што овозможува промовирање на програмата, понатаму и промоција на самите стипендисти, и битна компонента за зајакнување на капацитетите на самите потенцијални кандидати преку организирање на летен камп за застапување. Селекцијата се врши од страна на Национална комисија за селекција, составена од представници од невладин сектор, представник од Министерство за образование и наука и представник од Министерството за здравство. Би апелирала до сите потенцијални кандидати да внимаваат на роковите, да ги запазат сите, да одговорат на сите прашања кои што се наведени во апликацијата. Доколку имаат било какви нејасноти, прашања, потешкоти при пополнувањето или било какви двоумици околу тоа што треба да се напише, не име јасно, слободно нека се јават. Мојот контакт е 071-232-861 или слободно нека пишуваат на aisel.memet@soros.org.mk. Конкурсот за аплицирање, линкот за аплицирање може да го најдат на веб страната на Фондација Отворено Обштество Македонија, позната како Сорос фондација. Веб страната е www.soros.org.mk. Дури и доколку сакаат да дојдат во фондација лично за било какви проблеми, слободно може да го направат тоа од понеделник до петок од 10 часот па се до 16 часот.